почнување координативни активности за зајакнување на услугите за откажување од пушење на локално ниво. Целта на овие активности е поголема достапност на советувалиштата што ги имаме на локално ниво, се со цел откажување од пушење, зајакнување на системот за упатување, како и континуирана поддршка на овие лица со посебен фокус на младата популација во нашата држава. А тоа се трансменталните фластери и никотинските гуми за жвакање. Целта е да се зголеми нивната достапност во нашата држава, да бидат препознаени од јавноста, исто така од фармацевтските компании за нивната потреба, да се користат и да може автоматичните лекари да ги препишуваат истите. Каква персона не фокус повечан тек популата е рен што е пишто. Доато рекрутирани е рисин. Where we know that almost 14 out of every 100 young people now use tobacco. 9% of them use e-cigarettes. And from the last time that we did the survey in 2016, the use of e-cigarettes have more than doubled. What we also know across Europe is that our young people are now the heaviest smokers in the world. And a young person who starts using e-cigarette is 3 times more likely to start using tobacco and traditional cigarettes. The cost of inaction is extremely high. We lose over 3,600 people in the country every year due to tobacco-related deaths. The country loses almost 5% of its GDP from tobacco-related illnesses. This is not something that we can sustain for long. Action needs to be taken. And I congratulate the Ministry of Health and the government and partners, including the Institute of Public Health and other UN agencies, for the work that we are doing to support reducing nicotine addiction in the country. Finally, as the Minister highlighted, it is not only to talk about awareness when we talk about nicotine addiction, it is also important to take action. I want to leave a word with you. Ban flavors save lives. Let us. Еден од водичките фактори за појава на бројни и незаразни заболувања, неопходно е постојано да ја подигнуваме свеста кај населението за последиците што ги остава врз здравјето. Сите добро знаеме колку се штетни овие производи. Податоците и резултатите од истражувањата со години наназад укажуваат на сериозноста на проблемот. Кога рече се половина од возрастните граѓани во една држава се изјаснуваат како активни пушачи, тоа е јасен сигнал дека мора навремено и одлучно да се презема смет. Процентот е значително над европскиот просек над регионот на Светската здравствена организација кој изнесува 25%. Дополнително загрижува и фактот што пушењето кај нас во голема мера се смета за општествено прифатлива појава. А само 17% од граѓаните во Македонија изразуваат неодобрување кон пушењето.